вечер. Јас сум Васко Евтов, ова емисијата во Центар на АЛСАТЕМ Телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50 на минути, и вие, и јас имаме право да знаеме вистината. Вечерва ќе може да проследите интервјуто со Југослав Петрушич, поранешен агент или шпион или дел од разузнавачката структура на француските тајни служби, дел од обезбедувањето на францускиот претседател Франсуа Митеран, човек кој на Балканот и широм светот е обвинуван за разни атентати и учествувал во разни револуции, човек кој многу знае, човек за чие име се врзуваат многу контроверзи, и јас се плашам дека човек кој многу често, да не речам најчесто, да не речам 100%, ги погодува сите работи, односно сите анализи кои кажува. За почеток, почитувани гледачи, ќе ви раскажам како доаѓа до снимањето на ова интервју со Југослав Петрушич. На 7 јануари, значи кога е православен Божик, некаде околу 10:30 часот наутро, ми се јавува Југослав Петрушич и ми вели: Васко, не сме се слушнали одамна, дали би можеле да снимиме едно телевизиско интервју? Велам: на која тема? Бидејќи според моите проценки немаше некој настаник кој заслужува да бидат истретирани преку интервју со Југослав Петрушич. Па вели: кима, би можеле да разговараме за тероризмот? Па велам: што би разговарале за тероризмот, ко нема никаков терористички акт? Па вели: ке има. За 2 сати после тој разговор се случува атентатот, односно тој терористички акт во Париз, кога се убиени 11 луѓе. Првата помисла која ми падна во тој момент на памет беше дали Југослав Петрушич знаел за тоа што ќе се случи во Париз. Така и го почнуваме разговорот со него. На 7 јануари, некаде кај 10:30 наутро, ми се јавувате и велите: одамна не сме снимили интервју. Еве, прашувам што има ново за да можеме да снимеме. Тоа е нешто на база или на тема тероризам. Јас велам: па нема ништо терористички, не се случува ништо на тој план, на планот на тероризмот. Па викате: ќе се случи. По 2 сати се случи оној масакар во Париз. Знаете ли дека тој ден ќе се случи атентат? Кој ми се јавте? Тачно е да сме се чули, да сам реко шта ќе се дешавати у Паризу, и из едног простог разлога да сам ја француску држава, односно француску тајну службу, упозорио и 2005. година атентат у Лондону и Мадриду, односно у исто време требало да биде у Варшави. Како може да знаете, ако ми се јавувате 2 сати пред тоа што се случува, и велите ке има терористички акции, ми се јавувате, а не сме се слушнали години и пол дена, се случува во Франција, кај што вие сте биле припадник на француските служби, јас ќе го покажам листингот од тој телефонски разговор пред гледачите, да не мисля дека нешто измислам, точно ќе се дека на 7 јануари, на ден православен Божик, 2 сати после тој разговор се случува масакрот во Париз. Како е можно да знаете, имате информации, учествува француската служба, француска држава тоа, некој ви вели да зборите, да се јавувате? Еве, чисто да направиме на реконструкција, како Југослав Петрушич знае дека ќе се случи тој ден во Париз? Ја многи информации кои имам и данас користим из оних места, односно оних луѓи кои се некад спашавао животе, дали се наоѓаа во Алжиру, Мароку, Тунису, Либија, Ирану, Ираку или многим другим земљама арапског порекла, и у стању сам да сазнам информации кои се топ секрет. На моју несреќу, ја преку пута мене немам саговорники, односно луѓе кои могу да разумеју ту врсту тероризма. Бела дека ова е јеменска група. Не, дека се припадници на таа јеменска група. Се појавува Јемен, веќе многу пофреквентно во последните неколку години. Ви морате да знаете да су 1992 година до 1995 година прозападне службе, односно и проруске службе, прокинески, проиндиски службе, дозволиле да на територију Савезна Република Југославија, значи добро ме пратите, Савезна Република Југославија, од Словенија до Македонија, дође преко 50.000 различитих терориста. Дали су дошли као војници или као луѓи кои се бавите неким невладиним организацијама или да помажу неким луѓима, значи близу 50.000 различитих врста из различитих земаља муслиманских су дошли луѓи на територију бивше Југославије, инсталирали се овде да би управо организовали ћелије и бавили се тим тероризмом за вишњи интерес њихов, да би стигли дотле да једног дана направе од ових територија муслиманске територије. Господине Петрушич, како се прави, како се подготвува, колку време се подготвува и колку чини еден таков масакар? Веројатно тоа не е ке станете на сабајле, не знаете што ќе правите во тек на денот, ајде ќе убиеме 10 или 15 луѓе. Како се подготвува еден масакар или една операција од таков формат? Највеќа превара е да наводно луѓи кои идат у рат, у Сирију, Либан, Ирак. Не, не конкретно за ова. Не, не, за ова ми конкретно за ова. Значи они су сви рекли да су ти луѓи некад ратовали с пушка. Односно су припремени да су спремни за борбу и за убијање. Терористи никад не користе луѓе кои су били по рату. Ретко кади користе.
Zato što ti ljudi vole da ratuju sa puškom ili imaju neke druge zadatke. Obično koriste ljude koji su više ideološki potkovani da bi neko teško krivično delo napravili, ali verujući da to čine za višnji cilj. Mislim da je kao ovije luge, ne se trenirane luge, po razni bojišta, ne znamo Sirija, ovije štuče su ova vova. Ne, iako su bili, oni su bili veoma kratko vreme. Ali oni nisu trenirani da ratuju, oni su trenirani da izvrše višnje ciljeve za neku organizaciju. Znači, ovi ljudi koji su na ovaj brutalan način pucali čoveku u glavu, koji je okrenut i ranjen, ti ljudi su ubijali iz svog uverenja. Oni nisu ubijali kao teroristi. Znači, od verovanja, od ideologija. I to teška ideologija. I to ideologija kao što su nekad bili komunisti, ili fašisti, ili Rimljani, ili, šta ja znam, vojska Aleksandra Makedonskog. Ovi ljudi su verovali u svoj cilj onog momenta kad su pucali. Znači, ti imat misija. Oni misle u svojoj glavi da imaju misiju. Svoja misija. Da, ali šta je poenta ovog zločina bila? Ti je se, znači, posljedna talka. Dobro. Znači, ti je što stavat prst na oružje ili na pištolot. Međutim, ima luge koje to osmisluvat. Vjerojatno ne im se sonuva novi reka to treba da ovo pravi. Znači, ima jedan cijel sistem, jedan cijel sinđer. Kako se organizira jedan takav? Jedan takav sistem se organizuje veoma lako. Pošto su muslimani, pošto su te ideološke grupe ljudi koje žele da zavedu teror. Znači, ne mora to samo da znači da se radi kod muslimana. Imaš me situacije u Norveškoj kao što imaš i jeste, ali mnogo manje i na mnogo manji način. Čak i u Norveškoj su moguće da jedan muslimanski lobi iscenirao da dođe do tog masakra. Oni često imaju te interesne zone i mogu da koriste Evropljane za svoje ciljeve. Da dođe do haosa i da terorizam predstave kao legalni sistem borbe. Što konkretno ovde se slučaje? U Francuskoj konkretno možemo da dokažemo da trag vodi do Bosne i Hercegovine, da trag vodi do Kosova i da trag vodi kroz Makedoniju do Turske, odnosno spušta se prema nekim zemljama gde se danas vodi rat prema Siriji. Zašto? Znači, treba povezati sve te teritorije sa ovim masakrom i sa ovim terorističkim aktom. Ali ključna stvar od svega toga je da je oružje došlo iz Bosne. Ovde, kao u Francuskoj, da. Dakle, oružje to je od Bosna. Zašto je došlo iz Bosne? 2008. godine Francuska država je odlučila da uništi specijalne ćelije, odnosno specijalne grupacije ljudi koje su bile obučene da uđu i da se infiltriraju među različite kriminalne grupacije, odnosno terorističke grupacije, da otkriju kako funkcionišu i da ih neutrališu pre nego što oni uopšte počnu da razmišljaju o bilo čemu, da ih neutrališu i oružje i da ih stave u zatvor i da naprave od njih kriminalce. Onog momenta kad smo mi počeli sve da legalizujemo, odnosno da ne primenjujemo terorističke metode prema teroristima. Govorite kako francuska služba. Ja govorim o onome što sam ja radio, znači o sebi lično pričam u francuskoj tajnoj službi. Krajem avgusta 2008. godine jedinica, odnosno ćelija u kojoj sam ja radio je zatvorena. Oni su odlučili da više nije potrebno na taj način rušiti sisteme ljudi koji se bave tim terorizmom, odnosno koji organizuju takvu vrstu terorizma. To su shvatile sve ove grupacije ljudi koje se nalaze van granica Francuske i Evrope i krenuli su u jedan sveopšti rat protiv Evropljana. Ovaj akt teroristički nema samo poruku toga da su oni ubili nekoliko ljudi. I zašto oni uvek kreću posle ubijanja nekoliko ljudi u novinskoj agenciji na Jevreje? Zašto? Jer samo to možda da animira i uzbudi svoju javnost. I oni dobro znaju, znači sve je isplanirano od početka do kraja. Znači mislite da tuka se planirani i se vodilo smetka za nekoliko elementi. Prvo da je Francija. Vtoro imate informacije da Francija ima razoružena svoje specijalne jedinice koje se bavat su takvi akciji za sprečuvanje na ovakvi terorističke operaciji. A i da vi kažem pravo smešno beše ako gledam kako cijela francuska žandarmerija i specijalne jedinice ne može četiri teroristi da ubije od pegibarka po razni supermarketi, ali ne znam, po razne periferije. Bude se zvijeno, znači ima novinari, ima pripadnici na evreska zednica. Mislim da je kasite da četiri elementi se imali ovo predvid ko su odlučili to da ovo napravi? Ja sad mogu da vam potvrdim da su mnogi ljudi iz Francuske umešani u ovaj terorizam. Sada mogu odavde da vam potvrdim kako ljudi muslimanske veroispovesti, tako i ljudi koji nisu delovali. Kad kažem umešani, nisu oni direktno umešani, da su ih oni nagovorili da pucaju, ali su umešani zato što nisu reagovali pravovremeno. Ne možete vi za četvoro... Francuska država? Da, u Francuskoj državi. Ne možete vi za četvoro ljudi koji su izvršili jedan teroristički akt da podignete 11.000 ljudi da ih juri. I ne možete na ovaj način da pokazujete svetu vašu spremnost u borbi protiv terorizma. Pa šta to znači? To znači da petro ljudi ubije nekoga na ulici, da vi morate 11.000 ljudi da podignete na noge i da ih na ovaj način ubijete.
To su radile ranije specijalne jedinice, odnosno ljudi obučeni specijalno za to, gdje su se slala 2, 3 do 5 ljudi i uništavali te ljudi. Jeste učestvovali u takve akcije? Nekoliko puta. Koliko ulogi imate? Koliko ulogi imate ubijenara? Ako ne. Ne, mi nismo ubijali ljude, mi smo neutralizirali ljude. Pa dobro, koliko imate neutralizirano? Bilo je oko 50 tih terorista. Znači ne se živi koji se neutralizirani ili se živi? Ne, većina njih je živa. Ali šta, kad kažem nešto da neko bude neutralizan... Mislim, ako vijek mi kažete, ako pripadnik na francuske da službi neutralizirate, ja mislim neke 2 metra pod zemlje. Zato ja prašam što znači to neutralizirati? Neutralizati čovjeka znači onesposobiti ga da fizički ne može da deluje, odnosno da ne može da napravi takvu vrstu terorizma. Odnosno da ne može da deluje prema jednoj društvenoj zajednici. Dobro, fino objasnovanje. Ja to pokratko kažem, vi imate takve dosta podolgo objasnovanje, ona po složena rečenica. Ja zvikam ga ima eliminirana, ove vidite takva fizička da ne može djelo i takva natalna. Sad ću da vam kažem, neutralizati čoveka znači neutralizati ga u momentu dok još nije dobio oružje, dok još nije pripremio akciju i neutralizati kompletnu grupu koja mu pomaže u svemu tome i napraviti od njih ljude koji stvarno jesu, odnosno kriminalce, ubiti svi ljudi koji vrše te terorističke akcije, odnosno koji služe ovim sistemima, su ljudi koji na ratištu ne idu. Oni se ideološki prvo pripremaju, potrebno im dugo vremena i moraju da veruju ono što rade. I onog momenta kad nastradaju i kad im dozvolite da nastradaju na način kao što je Francuska uradila, oni postaju heroji. Oni više nisu teroristi. Oni su heroji za svu nacionalnu zajednicu islama u Francuskoj, odnosno muslimana. I najavot novi akcije u Pariz. I ne, evo, novi akcije u Franciji. Niko neće praviti nikakve nove akcije. Ne interesuje. Ma ne interesuje ih više, oni su završili svoj posao. Je završio svoje te rabote. Normalno. Oružje to, stiga od Bosne, rekao te. Kako stiga od Bosne u Franciji? Kanalima koji su bili poznati, izvesni francuskim službama, odnosno službama iz Evropske unije, koji su dozvolili i nisu bili spremni da čitavu operaciju proprate, jer su smatrali da se radi o sitnim, malim kriminalnim klanovima. Sve 4 ljudi koji su učestvovali u ovom terorističkom aktu su kriminalci. Znači, evo ja vam sad kažem, znači notarani kriminalci. Više puta su hapšeni za prodaju droge, prostitucije, za pokušaje pljačke. Znači, sva 4 lica. I hoćete da mi kažete da službe koje su njih pratile, znači pričam prvo o policijskim službama, pa onda pričam o službama tajne službama koje se bave ekstremnim terorizmom, pa onda vojnim službama, da oni nisu znale da ti ljudi treba da budu neutralisani mnogo ranije. Ne, oni su znali. Dobro, znate, nije postojno velime našite službe neći na trazne bite, ni se učestvovljivo proces na rasturanje Jugoslavija namernog imat raslojeno, raznebiteno, uništeno i tako na tomu i tako. I dojeg jedna Francija, koja važe za jedno od najmoknite zemlje u svijetu, vije ste bile delo od obezbedenja, to je na Mitaran, na primjer, zato vi go postavljamo ovo oprašanje. I je frljena na kolena sa 4, kako što je velite, kriminalci. Kako je to, kako je to možno, se izvinom, znate, sepak Francija je sinonim na mokna država. Ne je ova nekoja boranija država sada se. Jeste, upravo zbog toga, ali što smo više ušli u proces demokratizacije društva, to smo više zapali u ćošak da bilo koje lice koje želi da napravi nešto, može da napravi našu zemlju, a to koriste sistemi koji se nalaze mnogo dalje od nas i koji hoće da naprave svoj sistem, da bi napravili novac, da bi pokazali nemoć jedne države. Znači, Francuska danas nema tehničke mogućnosti da se bori sa terorizmom. Ona je više ugrožena nego bilo koja osrednja zemlja koja... Zašto? Zbog njenog načina funkcionisanja. Vi bivte delo od obezbedovanja, to poširok. Jesam, ali vi danas ne možete da delujete u Francuskoj, sistem je mnogo glomazan i komplikovan. Koliko obide za atentat, na primjer, imalo ovaj Mitaran? Imate neku informaciju? Jeste, ali za to vreme mi smo neutralisali ljude mnogo brže. Naše obaveštene radnje koje smo mi tada imali su bile efikasne i napredne. S vremena na vreme su bile izuzetno brutalne. Znači, pričam izuzetno brutalno. Ovde vi nemate nikakvu vrstu brutalnosti u momentu kad 4 terorista čine zločin nad jednom nacijom. Dobro, a jedan konkretan podatak, mislim sa stvarno diplomatski, počnete da odgovarate. Po vreme koje ste vi u Francuskoj službi, koliko ubiti za atentat vrst Mitaranima? Pa, u vremenu dok su se radile te specijalne operacije vezane, ne za Mitarana, ne mogu za njega pričati, nego za neke druge ljude, recimo za jednog ministra spoljnih poslova, nekoliko ljudi je stradalo i bilo neutralisano, radi se o Pierre Bergouva, on se kasnije i ubio, nekoliko ljudi je bilo neutralisano, odnosno eliminisano fizički, da on ne bi bio ubijen. Dobro, Sonja Petruš, velite, oružje to od Bosna završio kao veluge vo Francija, no svega ima jedan podatak, da je kao oružje to, odnosno municijate ili kuršumite koje se prava dvo slobodo dužice, fabrikata,
дека всушно српското оружје четврто по бројност кој се користи од овие структури на ИСИЛ. Како е тоа можно? Како стига тоа оружје српско до структурите на ИСИЛ? Сад ќе да вам кажам. У веќини случаја то треќа земја продају, кои имају највише интереса. Могу да бидат американци, руси, кинези, индуси. Американците не ИСИЛ. Не, не, тоа е интересна ситуација. Не причам ја о американците, не ради се о земљама. Велам ради дека, се о луѓима из тих земја. Велам дека Куршум и од Слобода, од Ужице, тачно, се четврти по бројност, по контингент на оружје кој користат овие структури на ИСИЛ, кои се борат на територијата на Ире и на Сирак. Свесно и намерно се компромитуе држава кој што е наша. Значи свесно и намерно. Значи човек кој тоа продае, не е Србија. Фирма која тоа продаје не е Србија. Од каде? Од памти века. Јас сам радио на томе. Често сам продавао оружје, рецимо, у неким земљама, како што е Заир и тако далје. Тако да знам савршено добро да у тој земји су ми дошла, да ми е дошла опрема из Русије, која не е дошла из Русије, него е дошла из једне треће земље. Ми смо тад носили специјалне пушке руске за нихових специјалних јединица за калибром 5.45, које су биле купљене из Русије, једној званичној земљи, а донешене у Заир за терористичке акције и сасвим 15. земље, која е непријател Русији. Оно оветување дека ќе ви го достам листингот на телефонскиот разговор со Југослав Петручек, што се гледа дека ми има побарано на 7. јанари, за жал не успев да го реализирам, почитувани гледачи. Денес ја монтираме оваа емисија, тоа е недела, некада на 7. февруари, вчера, значи во сабота, јас отидов некаде околу 21 часот и 30 минути во салонот на македонските телекомуникации во трговскиот центар Капитол во населбата Јане Сандански и побарав детален листинг на сите телефони кои ми се јавувале во текот на месец јануари. Меѓутоа бев непријатно изненадан бидејќи беше кажано дека тие може да ми дадат само броевите или телефоните на кои јас сум вртал, но не и броевите и телефоните кои мене ми вртале. Од тие причини, за жал, јас не можам да ви го дадам тој детален листинг, кај што може да видите дека на 7. јануари на православен Божик, Југослав Петручич ми се има јавено од Белград и има побарано интервју со мене. Може би тоа не е ни воопшто важно, меѓутоа би сакал да кажам дека од тие причини, оно ветување кој некаде ке 7-8 минута од овој интервју јас ви го ветив и ви го најавив, не успев да го реализирам. Пред 2 години имавме интервју, кое во 2 продолжение беше емитувано пред македонската јавност. И таму имаше едно прашање кое јас ви го поставив, ви ме одговоривте, дека пушката со кој убиен Зоран Џинџич, вие имате донесено во Србија. Меѓутоа, публиката ми замери, бидејќи не сум ви го поставил прашањето, кој според вас го уби Зоран Џинџич? Пушката знаеме која донел. Пушка 12.7 мм Антис е донесена за потреби рата на Косово. Служби државне безбедности, значи служба државне безбедности, ја то морам да појасним, ја се радио едно од најтежих кривичних дела каде е безбедност Србије била угрожена. Зоран Џинџич е убиен из те пушке затоа што рупа на телу Зоран, ја тврдим да е убиен из те пушке, затоа што рупа на телу Зорана Џинџича е била, улазна рана е била 2 см, а ширина те рана е била 3,3 см. Значи 20 мм е била улазна рана пута 33 мм, а излазна е била 33 пута 45 мм. Значи страшно велики улазно-излазна ране су биле на телу Зорана Џинџича. Што тоа значи? То значи да е со многу веќим калибром гаѓан Зоран Џинџич него Милан Верулович, негов телохранител, кој е рупу, улазну рупу имао 0,6 мм пута 0,7, а излазну никој никад не е ни записал. Значи дека со поголем калибар на оружје. Што ова пушка одговара, значи на тоа? Не само што одговара, она технички нејзини карактеристики одговарају повредама кои су настале на покојна премиера. Значи технички карактеристики повреда, Зоран Џинџич е убиен 12. марта 2003. Године и кажу да е метак прошо под углом 6.25. Једино место одакле е могу да биде гаѓен е било изнемањене. Значи, било е немогуче да биде погоѓен со место одакле е пуцо Звездан Јовановиќ, односно негов метак из те пушки не би могло никада да направи таку едну велику рупу или да направи такве повреде кои су настале на телу Зорана Џинџича. И кој губио според вас? И постојат едно питање кое е онако веома шкакливо. Ја сматрам да се тоа одрадиле, да е учествувало више група терористичких у том нападу, убијању премиера. Најбољи пример свега тога е приликом капшења 1999. Године Агенција за истраживање медија и односа со јавношу, значи тоа е една криминална група која е формирана на територија бивше Савезна
Republike Jugoslavije, odnosno današnje Republike Srbije, i organizovala sve do 2003. sve te zločine, između ostalog smatram da su dobrim delom organizovali i ubistvo Zorana Đinđića. Te grupacije ljudi su tada, prilikom mog hapšenja 1999. godine, napravili lažni atentat na Slobodana Miloševića, koji nikad nije postojao. Nikad nije stoče svole. Neka vijestu će svojili sta prele grupa koja treba da izvrši... Da, ali tada su opisali čitav mehanizam na istovetan način kako će biti ubijen Zoran Đinđić. Znači isto scenario. Istovetan. I to stoji danas u novinama. I to možete da vidite. Znači na istovetan način kako je ubijen Zoran Đinđić su napravili scenariju 1999. godine. Ivo Binu je vas. Nisu oni samo stavili mene. Oni su tada povezali... Nekako vodačna grupa ta. Da, ali su povezali sve zločine iz Hrvatske, Bosne, Kosova, čak i Makedonije. Bio sam i za Makedoniju, da sam bio i dole. Da, vas, znači ja sad pravim određena digresija, vas ve spomnuva i kako može ni izvršitelj na tentatu od vrske... Jeste, ali nemojte zaboraviti da sam ja Makedoniji prodao 8 takvih pušaka. Isti ovakvi? Istih. 8 takvih pušaka danas se nalazi u specijalnim linicama Makedonije. Hvala Bogu, nisi iskoristeni. Ne, zato što sam ih upozorio šta mogu da urade s tim puškama. Između ostalog, ja sam i godno, i municiju, i tako dalje, i tako dalje. Znači, makedonskoj državi sam ja prodao 8 takvih puška. Dobro, gospodine Petrović, zašto ga spomnuva ova vrska su atentatot na Kiru Gligorov? Dva dana pre toga ja sam se nalazio u hotelu na drugom spratu, soba sa desne strane. Upravo smo tada vršili pregovore o prodaji naoružanja Makedoniji, znači to je pre mnogih događaja koji su se desili u Makedoniji. I jedan dan pre nego što sam napustio hotel, oni su pokušali da iskoriste moje prisustvo na tom mestu, na nekih 100 metara odatle, postane neeksplozivna naprava da pokuša da se ubije Kiro Gligorov i da se destabilizuje Makedonija. Ako ko ve gledam sada kada vi kažem iskreno, i ličite na onaj fotorobot, sam malo se postaro, kad neko je kilo poveke, ama i ličite, može i po vas se pravim toj fotorobot. Oni su pokušali to da urede, ja sam odmah dostavio makedonskim službama neophodne dokumente i neophodne stvari, da bi upravo rešili ko je učestvovao u tome i ko je imao interesa da se napravi haos u Makedoniji, odnosno da se destabilizuje struktura Kire Gligorova, koji je tada mislio mnogo dobrih stvari Makedoniji i trebao je da bude eliminisan da... Od koga? Pa od tih grupacija koje su želele rat u Makedoniji, koje su želele da sve materijalno Makedonije dezintegrišu i da ukradu. Odnosno da Makedonija bude u zatvoru od nekih drugih ljudi koji su želeli njenu vlast, njenu moć i da Makedonci kao građani budu građani trećeg reda. Dobro, nete, s obidom, evo, nekoliko pati snimame i razgovarame i gore do leveke evo, razbiram filozofijate i na to što go zboruvate i to što okažuvate i to što go mislite i to što ne go dokažuvate. Znači, ko je motivo da se napravi odredan atentat, odredana država? Da li to na premijer, da li na predsjedatel, da li na odredena novinska agencija, ko što je ovo slučaj za Francije? Postoji više... Ko je motiv, znači... Ne, postoji više pravaca delovanja tih atentata, odnosno više vrsta atentata. Postoji atentat kad sama država organizuje, zato što je potrebno, ili neka grupacija koja je moćna, pa organizuje svoj državi atentat, koji se vidi po načinu kako je izveden. Do Francije je takav slučaj? Ne, dobro. Vo Makedonije i vo... Jedan od takvih slučaja, recimo, atentat na Zorana Đinđića. Znači, grupacija Loma. Ne, gde su naše grupacije bile navedene, odnosno podvedene od nekoliko ljudi iz inostranstva koji su hteli materijalno da profitiraju i eliminisali ga s ovih teritorija. Kiro Gligorov, makedonska grupacija ili od Bugarije i Srbije? Ne, makedonska grupacija koja je bila podvedena pod nekoliko ljudi koji su iz Bugarske hteli da on bude eliminisan, odnosno da preuzmu svu njegovu ulogu i njegovu silu koju on političku vodio dole. Znači, on je trebao samo politički da bude eliminisan, zato nije ni ubijen odmah. Ali tu su sitni i mali atentati koji nemaju nikakve veze sa nečim što je mnogo veliko i koji politički predstavlja mnogo veliku stvar. Što je krupan atentat? Krupan atentat je, na primjer, atentat koji se desio u Francuskoj i taj atentat ima za posljedicu da svi građani Francuski strahuju. I katolici, i muslimani, odnosno sve druge vere koje tamo žive. Znači, svi su u strahu. Treba dovesti zemlju po strahu. Da se svi plaše. Znači, završni odzbor, znači finale to, na svijeku atentat, terorizam ili bilo što kako ne rečem, je strah. Ne samo strah, strah čitave populacije. Znači, katolika, muslimana, jevreja, koji su ključ, motor da Francuska živi. Atentat je napravljen i urađen i podveden pod takvu prizmu straha da gotovo nema čoveka u Francuskoj koji se ne plaše šta sutra možda mu se desi. A ljudi koji su izvršili atentat, 4 obična klošara, hoštaplera, kriminalca, su postali heroji. Heroji su postali. Pred reklamite, samo za Srebrenica.
тоа заборев, во оние две интервјуа што ги правевме, мислев дека нема да интересира македонската публика, меѓутоа имав барем 1000 пораки. Зашто не го праша Југослав Петровиќ за Сребреница? Имаше директно обвинување на Шешелј, па дури во Хашкиот трибунал, дека вие сте еден од организаторите и мозоците на се оно што се случи во Сребреница и масакрот во Сребреница. Дали Југослав Петровиќ има крвави раце која во прашање Сребреница? 18. марта и 23. марта сам сведочио директно во Сарајево. Сегова? Минатата година. 2012. година, у случају Франц Коса и осталих. Имате на интернету, ја вас молим да дел тог мог интервјуа пренесете. У Сребреници, конкретно, е убиено 484 човека. 484. Тачно, тоа се. Има тамо 8000 и нешто, колку што може да видамо потоа. 8000 и нешто има луѓе кои су на територија Сребреници страдали, Срба и Хрвати и Муслимана, чак их има и више. Али вие не можете да скупите данас више од 3,5 до 4000 комплетни скелета. Све остало разбацано по различитим гробницама. Значи во јули 95-та година во Сребреница 484 луѓе. Тачно, сведочио сам испред суда Босна и Херцеговине, изјавио то и после мог сведочења е проглашено тамо да е извршен злочин, а не геноцид. Највеќа превара која е направена на граѓанима Република Српске, односно граѓанима Србије, е Сребреница. Зошто? Односно, највеќа превара која е направена на муслиманима е Сребреница. Читавог живота ќе живете у затвору због Сребренице. Због неколико луѓе кои су тели да опљачкају Босну и Херцеговину, они су направили у Сребренице геноцид. 20 милијарди до данас кошта Сребреница. 20 милијарди. Од 1995. години. У помоћи, у истраживању, у претраживању, у основању Хашког трибунала, близо 20 милијарди евра. И то је, у ствари, тероризам. Добро, Силено. Не, али, вас, само да се вратимо. Вас не ве обвинуваат муслимани за Сребреница, ве обвинуваат Шешелј. Војслав Шешелј е био преварен од стране неколико луѓи из наши глобовешни служби. И за атентатот на Милошич. Не, ниједна ни друга стар не постои. Све е била превара. Прва пауза за реклами. Останете со нас, погледните и рекламите. Се враќаме со вториот дел на нашата емисија. Блокмакс ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид. Немате идеја што да купите за подарок? Се прашувате дали ќе му се допадне подарокот на оној за кого е купен? За родендени, годишнини, свадби, дипломски. Сега има сигурно решение. Картичките за подарок на Евростандард банка се вистинскиот подарок за секоја прилика. Евростандард банка. Биокрилактив од алкалоид е масло од антартички крил, богато со омега-3 масни киселини во форма на фосфолипиди. Споредено со триглицеридните омега-3 масни киселини од рибиното масло, фосфолипидите од биокрилактив се многу поефикасно искористени во организмот. Помага во регулирање на нивото на холестерол во крвта. Комплетен извор на есенцијални масни киселини. Природен антиоксиданс астаксантин. Биокрилактив. Клинички испитан производ. Zinaiko German Lemonade. Повелете, комшија. Повелете, комшија. Благодарам. Молам. Повелете, комшија. Благодарам. Молам.
Значи, пушката со кој беше извршен тој терористички акт во Франција е со потекло од Босна и Херцеговина, меѓутоа ајде и за другите контроверзи кои се врзуваат за името на Југослав Петрушич. Господине Петрушич, Сириза победува во Грција пред некаде 3 недели или 1 месец. Бугарија е на стаклени нозе, Романија е на стаклени нозе. Доаѓаме до можеби клучното прашање во емисијата. Дали се тие трите држави кои се меки од стомак на Европската унија? Дали преку тие три држави кои се проба во наредните година, 2-3, да биде рушена Европската унија? Давно сам рекол вама, ви можете да погледате во емисија, да Европска унија неќе доживети, не знам колико да обстане. Европска заедница, Европска заедница хоќе, не Европска унија. На крају крајва тоа е многу мање битно. Грци морају да изаѓу из ове заеднице. Они не могу да врате новац. Од Европската унија, мора да излезат. Од Европске заеднице, од кои су позајмили новац, од Меѓународно монетарно фонда, кои се налази во Америци. Ке ја вратат драхмата? Неќе да врате драхмата. Па ми остана некој драхми, не ги смени со тек на време. Па чисто да знам дали сега они, да ги чувам. Руска заедница нема другог избора него да те три земје придобие за себе и да направи едну оступницу одбране себе. Русија. Значи, она мора да уради тоа. Кој што е некад имала Кубу. Зашто? Њој су потребне војне базе. Они су Грчкој спремни да дају било што да би добили војне базе. До краја 2015. Ќе добити војну базу у Грчкој. Исто ќе добити у Бугарској, коју имају веќе у Варни. И они се спремни да дадат све, значи? Не све. Даќе им да они могу да живе. Доволно да им дају газ, да им дају нафту. Не треба ништо друго да им дају. Од тога ќе се Грчка подиќе. Мислите дека тоа е прашање на обстанок на Русија? Да може Романија, Бугарија и Грција да ја стави под своја зона на влијание. Тоа е обстанок за Европу, тоа е обстанок за Израел. Оног момент за Русија се зборима за Израел. Па, не, пак, ако нема, ако Израел буде уништен, нема ни Русија, нема ни Европе. Обстанок Европске Унија и Израел и Русија е веома повезан со обстанком Израел. Зошто? Мислам постојано го спомнувате Израел, знаете. Па дури во претходното интервју не реков, кажавте дека 2013 година би можел да има војна помеѓу Израел и дел од овој арапски свет. Имаше некои ситни конфликти, не прерасна на ниво на војна. Сега таа граница померувате до 2016 година. Зошто е клучен Израел по вас? Затоа што 2016 година Сирија кад буде пала, јас сам онда вама реков со војном базом што смо причали за Косово, пао е Алжир, Мароко, Тунис, Либија, Египат, касније Ирак, сад пада Сирија, Јордан и ви немате ништа, читав круг и сече. Да, само да кажам за гледачите, тоа е делот од оно интервју кое пред години и пол дена го снимавме, поради немање простор, јас не го објавив во мојата емисија, а вие тамо кажавте дека Грција, грчките пристаништа ќе се први на удар, дека ќе има бегалска криза и дека таа бегалска криза ќе стигне некаде до Виена и понатаму од Виена и тоа се случи, сад да зборим, да бидеме искрени. У томе јесте и не постои ниједна друга прича, осим оне приче да оног момента кад исламски свет пред кој су сви изгубили контролу, значи сви они луѓе кои су контролисали до сад тај екстремни ислам, су изгубили контролу. И го формира, и ги тренира, и ги финансира, сега немаат контрола. Да, али више контрола немају ни американци, ни руси, ни кинези, ни индуси, нико нема више контрола. Та контрола која е изгублена довела до тога да они контролишу сами себе. И како функционишу? Кој ги плати? Значи, сада, сваки човек кој има многу новца, може да ги плати и да нихове интересе каналише у правцу кој им е потребен. И то се данас дешава. Истренирани се, имаат бројност, имаат млада популација, може да бидат употребувани вамо или тамо, и ако некој има пари, значи може од нив да направи темпирана бомба. Не само пари. Кој има добру идеологију и кој може да им приѓе, може да ради с ними што год хоќе. Чак не им потребно ни оружје. Ние им потребна, они с ножевима могу да нападају. Зашто то причам? Јер имају огромну бројност. Сваки пут кад ураде нешто, од сваког мртвог човека они праве светца, односно јунака. А ко сме да се буни код муслимана? Нико. Значи, код них 3% популација командуе свим читавом популацијом. Тезата, дека СФР Југославија е растурена, како не би била брана на сета ова криза која се префрала од Блискиот исток на територијата на Европа. Тоа е теза која вие кажавте во 2 или во 3 моја емисија. Дека тоа е клучниот мотив зашто била растурена паранешна СФР Југославија. Кој човек гледа што се случува денес, кој гледа тие реки на бегалци кои поминат низ Македонија, низ Бугарија, во рамки на тие реки на бегалци има луѓе со пари, без пари, со идеологија, со ИСИЛ, со пушки, со бомби, значи нема што нема во целата таа работа. Јас навистина сваќам дека бивша Југославија била кинески ѕид кој требало да го спречи тоа.
Ja nema SFRJ Jugoslavija, ove luge stigat bez problem do Vijena, što se veli. Ako se sećate, ja sam rekao da je ovde postavljen Berlinski zid. Ja ne znam koliko se vi sećate, ja sam u vašoj prvoj emisiji rekao da Berlinski zid je napravljen između Atine, Skoplja, Bukurešta i Sofije. Sofije, odnosno Beograda danas. Tako. I oni su ga tu premestili posle Berlinskog zida. Svijet... Koji? Oni. Kad kažem oni, oni su oni. To je Žigavta korporacija. Ušte je generikovata korporacija? Upravo. Te interesne sfere su imale za cilj da u početku samo ekonomski koriste ove teritorije. Dobro, ta korporacija ima upraven odbor, verovatno. Jeste, ali danas te korporacije su, sređujući sa islamom, odnosno svojim ekstremnim grupacijama, izgubile sve parametre. I te ekstremne korporacije su shvatile da sa četvoro ili petoro ljudi sa jednim terorističkim aktom mogu da urade šta god hoće. Sa jednom aferom, ko što se desila sada u Makedoniji, sa jednom aferom, ko što je ubistvo našeg premijera, jedan primjer uzima, sa jednom aferom koja se desi u Rumuniji, Bugarskoj, čitava zemlja izgubi status. Dobro. Rusija će go destabilizira li regiona za da može da opstane? Rusija je već pod velikim pritiskom, ja sam onda rekao, ako se dobro sećate, znači pre 2-3 godine, da će Putin imati veoma velikih problema. Zašto? On sada mora da radi na crno. Šta će raditi ti ljudi koji imaju novac i koji rade na crno i odlaze u svet? Pa doći će na nivo korupcije, odnosno bit će pritisnuti od strane zapadnih zemalja da ga izdaju. Što će se desiti na kraju ako ne bude poveo računa? Znači, jedina spas Rusije, odnosno Putina, je u tome da na sasvim drugačiji način u odnosu na druge zemlje koje su se borile protiv ovakvih kriza funkcioniše. Šta to znači? Da ni jednu familiju od ljudi koji se bave biznisom, odnosno koji rade sa ruskim novcem, ne pušta iz Rusije. Vi morate da znate da je Rusija toliko se raširila po svetu i da toliko bogataša ima, da će svako biti u stanju da izda Putin onog momenta kad shvati da će njegov novac biti ugrožen. Znači, ne radi se o ljubavi, ovde se radi... Kje mora li Putin da ih frli na kolena? Bugarija, Romanija i Grcija, da je spasi Rusija? Ne, on neće da ih stavi na kolena. Usuprotno, on će da ih podigne da bolje žive da bi spasio Rusiju. I da ih izvuče od Evropske unije? Neće on da ih izvuče, naravno će sam da traži. Ništa, on nikome neće. Koja godina kada se slučaje? To čisto da znam od, za... Od 2016. Ali šta je problem? Da li ke pogodite? Ne, da bi to mogo da uradi, on mora da napravi rat na Kosovu. Sada kažete da ne čeka jedan težak period? Ne samo težak. Veoma ozbiljan period čeka Srbiju i Makedoniju u 2016. odnosno do 2020. godine, gde će biti krvavih sukoba, kako u centralnim delovima Evrope, tako i u delu gde se danas nalazi Kosovo, odnosno gde je Bosna. Ali ja to ne pričam iz ugla amatera koji želi da uplaši nekoga. Ja to pričam iz nekih uglova gde ovi ljudi koji se bave tim pripremama za takve akcije su već planirali takve stvari. I 95. godina, ko se vlagao proces na razvrski na Balkanot, ko samo Kosovo je stavano na strana, no je rješena Bosna i rješena delovno Makedonija, pa bodosnova vtora faza so ramkovni od dogovora je dorešena, počnuva od Bosne i Hercegovine razvrskata, odnosno Dejtonski od miroven dogovor. Kosovo je izgubeno kako što je izgubeno od Srbije, da li ke se vrati ili nima se vrati, vi možete da pravite analizi, ne znam ovde u Srbije, no ko od makedonska strana se gleda rabote, to je završena prikazna, ona ne je Bosna završena prikazna. Srbija je garant na Dejtonski miroven dogovor. Ima li Aleksandar Vučić zadaća da bide revizor na Dejtonski miroven dogovor? To ove prašom, to najbolji, sam da li kažem jes. Vidike razvrskite po mene, može nema da počne u Grcije, Bugarija i u Romanije, tu ke počne u Bosni i Hercegovini su revizija na Dejtonski miroven dogovor. Za malce ke padneš, dodik go spasija, ne go pušten iz voda. Se spasi na neko način. Ne, počne li revizija? Ne. Da bi imala revizija na Bosni, prvo mora da se napravi revizija sa Albanijom. Jer Albanija danas ugrožava sve teritorije, ne Bosna. Mislim da Bosna... ima revizija na dogovor o koju nezavisnost na Kosovo, to je završena rabota po mene. Ne, tamo posla. Kosovo da je završena rabota i da oni ne bi ništa tražili u Srbiji. Da su oni završili, pa što bi neko nešto tražio u Srbiji? Zašto bi Evropska unija ili Albanci ili bilo ko tražio nešto u Srbiji da je to završeno? Pa to traje 15 godina. I to će trajati još 150 godina. Više stvari je završeno u Bosni nego što je završeno na Kosovo. Na Kosovu ništa nije završeno. Zašto? Niti u Makedoniji. Nemojte zaboraviti da su Makedonija i Kosovo bure baruta koje će dovesti u pitanje opstanak Evropske unije jednog dana. Ja ovo ne pričam na pamet, da bi pričao samo čisto da bi gledalci to čuli. Znači, Makedonija je jedno podložno tlo da krajem 2015. godine ima ozbiljan problem sa terorizmom. I čak
po mojim saznanjima, će imati nekoliko akcija na teritoriji Makedonije, odnosno Srbije. Znači nekada 2015. krajot, 2-3 mjeseca su nadvor od Makedonije. Ne, oni će dejstovati u Makedoniji. Znači dejstovati u Skoplju. I dejstovat će u Beogradu. Ali to što oni rade je samo prividno. Oni treba da skrenu pažnju i da vas drže u strahu. Znači, terorizam se ne radi zbog toga da bi neko nekog ubio. Nego se radi na tome da i jedna i druga populacija se plaše. Znači, koliko se plaši makedonska populacija, toliko treba se plaši albanska populacija. U Francuskoj se desilo da posle atentata se svi plaše. I Francuzi, i ovaj, i katolici, i Jevreji, i muslimani. Znači, svi se plaše. За крај, проценке на Југослав Петровиќ, што ќе се случува во Македонија, што ќе се случува во регионот, како ќе се регулира сите тие кризни жаришта во светот, на крајот кој ќе излези како победник од таа нова партија шах или тоа ново редење на коцките на светската политичка сцена. Како почна војната во Украина? Што е потребно да се направи на војна во Украина? Имаме украински народ. Поголем дел, тој украински народ се чувствува дека е дел од една поширока руска заедница. Никогаш во историјата нема конфликт помеѓу русите и украинците. Има една крвава разврска. Која ќе трае? Кој се учествува? И што е потребно да биде направена на таква криза? Да би се таква криза направила, морали сте да видите добијање Олимпијских игара. Кој е одлучио да се добие, да Русија добие Олимпијски игре? Значи, тог мом... мислите во Сочи? Да. Тог момента кад су направили да Русија добие Олимпијски игри, кад су почели да граде тај комплекс ту, они су тада у Русију бацили више по 100.000 страних агената кроз спортисти. И то увек раде. Значи, пре него што је почео рат, неколико месеци ранија сам рекао да ће задњег дана Олимпијски игара почети рат у Украјини. Значи, то је предвидиво за људе, ко што сам ја. То нису никакве непознате ствари у свету де ја живим. Те врсте тероризма, тоа е прави тероризам. Значи, да интересна заедница смисли кај ќе почети тај рат. И реко сам, тај рат се завршти негде кај буде 10 до 15 000 мртвих люди. Значи, колко има сега? Сада има около 6-6,5 000 люди. Значи, они су на пола. Кај тоа буде, онда ќе се доќи. И ту се вага кој ќе шта урадити. Русија имају интереса да држе едну таку ствар из разлога да виде кој ќе ги све напасти. И да осете силу непријателја, односно да схвате кој им е непријател, колико може да их напада и шта ќе им урадити. Нормално имају огромне губитки, како финансијски, тако и многе други политички, јер се носе са огромни недачама. Али во исто време, се те службе су почеле да раде, односно да се сналази и да се организују шта би радило у случају рата, да стварно неко Русију нападне. За то време, Запад и Европска унија исто мере своју снагу. Колко е Русија јака, чиме може да им науди. И тука е тестот во Украина. Тоа е тест кој ќе превладати на свету. Ова нова прерасподела ти е у суштини трети светски хладни рат. Значи, ова нова прерасподела измеѓу свега што се дешава, измеѓу истока и запада, севера и југа, и у суштини мерење свега тога. Сви занемарају Кину у свему томе. Једино Кина има интереса да уѓе на, што ја знам, тамо где е Јакутска, Иркутска, односно узме Сибир. Она е најближа. Ona teritorijalno najviše pati za tim teritorijama. Ona ima najviše interesa da se umeša u sve to. A da ne pričamo o njenim strateškim ciljevima. Gdje finansira li Kina? Ukrajina i ukrajinskite? Po mojim saznanjima, Kina je jedan od najvećih finansijera, ono što ja znam, Pakistanu. Danas ja smatram da to isto radi i Ukrajini. To što oružje ide preko Amerike, to što oružje ide preko nekih drugih zemalja, to nema nikakve veze. Znači, interes na Kine je da bide slaba Rusija, da može delovi na Sibir da ih stavi pod svoja kontrola. Ne slaba Rusija. Interes Kine je u isto vreme da sarađuje sa Rusijom. Da što jeftinije uzima njene proizvode, da je dovede u počinjen položaj da bi ona bila jedini njen partner. Onog momenta kad je jedini njen partner, onda ima i, što ja znam, svoju viziju kako će jednog dana zajednički se njome, ako ulaže, biti najbliža Rusiji, da Rusija zavisi od nje, odnosno oni od nje, i da izmešaju to stanovništvo, što će u jednom dužem vremenskom periodu omogućiti Kini da dobar deo tog stanovništva bude njen, ako ih šalje na tu teritoriju. To su mnogo velike priče i igre koje postoje. E, upravo ovi teroristi, ko što se pojavljuju u Francuskoj, tome služe. Znači, taj terorizam tome služi. Treba zaplašiti ogromne mase ljudi, pri tome Rusi to sve dobro i savršeno poznaju, ko što poznaje Evropska unija i Amerika, ko što poznaje Kina, znači to su velike sile. I momentalno teritorija Srbije, odnosno Makedonije, im služi kao epicentar
za razručnavanje sa njima. Mi smo zato u ovakvoj situaciji. Zato ćete imati još pet državnih udara, kad kažem pet, ovakvih stvari. Imaćete još mnogo drugih stvari koje će vas potresti u Makedoniji, ali da bi mogli da vas bace totalno na kolena, odnosno da vas drže u strahu, to mogu da urade samo sa nekoliko pravih, fizički, realnih terorističkih dela koje će počiniti na vašoj teritoriji, odnosno na našoj. Ko ima interese u Makedoniji da pravi ovakve stvari? Pa samo velike sile. Zašto? Pa da bi izazvali haos, paniku i strah, da bi mogli s ovih teritorija da rade šta hoće, a da nikome ništa ne plaće. Mi je rekao te da не беше базата во Бонстил, но потешко ќе беа направени делови на таа арапска пролет. Ко гледаме сега што се случува во Сирија, прашањето е зашто Сирија е одбрана, зашто тама и во Ирак се формирала ИСИЛ држава, но вие рековте дека преку базата во Бонстил се правени сите тие операции. Тоа се покажа како точно, бидејќи само еден или два месеци после тоа што кажавте, високи офицери кои работеле во базата во Бонстил биле убиени на сириското и на ирачкото боиште. Зошто е Сирија одбрана? Зашто во Сирија се случува тоа што се случува? Веома мали број луѓи прати историју. Ви добро знаете да у Сирија се прича еден од најстарих јазика, тоа е арамејски јазик кој е стоја. Сирија никад не припадала муслиманском свету. Значи никад у животу. Највеќе тајне после Израела седе у Сирија. И та стара култура која е таму постојала, она се многу разликувала, нема везе што се. Дама се смета за најстар град во светот. И нивната култура се сматра за најстарију. Сириската. Управо така. И њу кад узмете и кад владите тој територијум, ако њу сруше, крај приче. Следеќа етапа е Израел. Значи, оног момента кад нападну Израел, рат се преку ноќе преноси у Европи. А да би рат могло да се пренесе у Европи и да се влада овим територијум, ви морате да уништите пред тога Русију, да ја ослабите, не да ја уништите. Мислим, не можете ви Русију да уништите, али морате да ја ослабите. Технички, економски, физички, финансиски, како год хоќете да не може да делува. Значи, све тоа повезано еден кроз еден. Jedini interes koji ima danas i koji je najveći je od Amerike, drugi od Kine. Znači ne postoji ni jedan drugi neprijatelj, odnosno ne postoji ni jedna druga vizija koja bi mogla nešto tako da smisli. Sve što bi vi rekli, vi bi morali posle tehnički da odgovarate za neke mnogo kompleksne stvari. Znači jedino te dve zemlje danas mogu da nateraju te ekstremne terorističke grupe, odnosno te terorističke jedinice da dođu na naše teritorije da nam naprave ovo što rade. To je urađeno u Parizu. Amerika i Kina. Američke i kineske tajne službe, znači ne Amerike i Kina kao zemlje. Da. I taj specijalni rat koji se danas vodi je najviše usmeren upravo na naše teritorije, na našu nesreću ovde, jer je ovo najplodnije tlo. Da će Kini napraviti pruga za da može polesno da stiga tuka? Sve ste razumeli. I pruga, i avione, i brodove, sve će nam dati. Sve. Znači ne postoji nešto što mi nećemo dobiti. A Kenija je zemlja dušata? Jeste, ali su Rusi to shvatili, oni su zato krenuli na Grčku. Oni su zato krenuli na Bugarsku, oni su zato krenuli na Rumuniju. I nije ovo prvi put da se to tako radi, to je tako bilo i kad je bilo sa Kubom. Šta je uradila Rusija? Pa otišla na granicu sa Amerikom da spasi sebe. Nije ona išla što voli Kubu. Nije ona Kubi davala novac što je voli, nego je otišla tamo da bi svoje granice spasila. Ona sad mora da izvede isti manevarski prostor. Ona ne može ništa da izmisli novo. Ona da bi oterala neprijatelja. Ne je sa granice, vi sad možete da... Rusija može da otvori granice. Vi možda dođete do Moskve, šta ćete raditi posle godinu dana? Ko će da hrani tu vojsku? Kako će da živi u toj hladnoći? Rusiju fizički vi ne možete da osvojite, shvatate. Znači, ne postoji ta sila koja kaže mi ćemo da pobedimo Rusiju. Kako ćete da pobedite? Svaki iole ozbiljan oficir ili iole ozbiljan analitičar zna da Rusiju ne možete da pobedite. Nego vi možete da pobedite da je ekonomski iznurite i da vladate njenim narodom. Njima je potrebno da vladaju narodima. Njima nije potrebno da unište Makedoniju, nego da vladaju Makedonom. Njima nije potrebno da unište Srbiju. Njima nije potrebno da unište Kosovo, nego da vladaju Kosovo. Ko su danas najveći zarobljenici čitavog sistema? Pa Albanci. Zašto? Pa naše je gotovo. Šta mogu još da urade Srbiji? Hajde recite vi meni šta još mogu da urade Srbiji ili Makedoniji? Ništa, mi smo dotakli dno. Dno pakla. Svih devet krugova smo prošli. Mi nemo više šta da izgubimo, slušaj. Ne postoji stvar koju može više da izgube ovi narodi. Šta mi možemo samo da uradimo? Samo da uzmemo motke da se bijemo. Ništa drugo. Mi nemo šta da izgubimo. Mi nemo ni gaće. Znači, sve su nam uzeli što su mogli da nam uzmu. Uzeli su nam sve. Mi smo goli. Hodamo ulicom kao prosjaci. A ko je najopasniji? Pa čovjek koji nema ništa. Tuka nekada je kraj na našata emisija. Ostanete su nas, pogledajte ih reklamite i se vraćamo podosno da odjavimo emisijat.
Блокмакс ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид. Немате идеја што да купите за подарок? Се прашувате дали ќе му се допадне подарокот на оној за кого е купен? За родендени, годишнини, свадби, дипломски. Сега има сигурно решение. Картичките за подарок на Евростандард банка се вистинскиот подарок за секоја прилика. Евростандард банка. Биокрил Актив од Алкалоид е масло од антартички крил, богато со омега-3 масни киселини во форма на фосфолипиди. Споредено со триглицеридните, омега-3 масни киселини од рибиното масло, фосфолипидите од Биокрил Актив се многу поефикасно искористени во организмот. Помага во регулирање на нивото на холестерол во крвта. Комплетен извор на есенцијални масни киселини. Природен антиоксиданс астаксантин. Биокрил Актив. Клинички испитан производ. Изворска. Во нова екоамбалажа. Сега со подобро сочувана свежина. Драстично намален пластичен отпад и лесно рециклирачка за секој корисник. Од природата за природата. Изворска. Од Кожувчанка. Обеше мисијата во центра со Васко Евтов, почитувани гледачи. Ние се гледаме идниот вторник во истото време. Пријатно вечер, Македонијо, каде и да си.